Кај нас од исходот на референдумот во Грција од мнозинството во парламентот ќе зависи дали договорот од Преспа ќе преживее. Владата на Ципрас веќе ја преживеа поднесената интерпелација непосредно пред потпишувањето на договорот, но за кабинетот на Ципрас и натаму останува проблематично со колкав број на пратеници треба да се протурка ратификацијата на договорот. Лидерот на независни Грци, министер за одбрана Каменос, кој побара референдум или избори доколку договорот не биде изгласан со зголемено мнозинство од 180 пратеници, во интервју за грчката ТВ Антена повтори дека нема да дозволи договорот да помине со 151 пратеник. Каменос е убеден дека договорот нема да помине кај нас. За овој договор да дојде за ратификација во парламентот треба да се направат доста чекори. Прво избори во Скопје, затоа што треба да се смени председателот, да се избере нов председател, потоа референдум. По референдумот да има мнозинство во собранието, што ќе ги изгласа уставните промени, да се направат уставни промени. Ова, според мене, ќе трае над 2 години. Каменос во интервјуто подсетува и на вчерашното сообщение од кабинетот на Ципрас во кое сепак се остава отворена можноста за зголемното мнозинство. Во однос пак на поканата на престојниот самит на НАТО во Брисел, Каменос тврди дека таа нема да има никаква тежина и нема да промени ништо во однос на тоа што се случи во Букурешт или предходно во 99-та во Вашингтон. Од грчката влада повторија дека Атина дала согласност за почеток на преговори за нашата земја, кои ќе резултираат со протокол за интеграција, само доколку успешно завршат уставните реформи и референдумот, нешто што најрано ќе заврши на крајот од годинава.